Почитувани, во текот на вчерашниот ден до пратениците беа доставени два закони со европско знаменце, со кои Македонија ќе се задолжи за нови 190 милиони евра. Со овие средства нема да се изгради ништо ново, туку ќе се покриваат дупките во буџетот кои настанаа со недомаќинско работење. И во самиот материјал, кој е доставен до пратениците, пишува дека овие заеми се за буџетска поддршка. Покрај овие две задолжувања, во текот на наредните неколку денови, до крајот на оваа година, Македонија ќе се задолжи за околу 500 милиони евра нов долг, со што на крајот од 2023 година ќе имаме рекордно висок јавен долг од 8,5 милијарди евра. Кратко траеше славјето од Министерството за финансии за намалениот јавен долг. Почитувани, она што сакам дополнително да го предочам е скандалозното однесување на Талат Џафери и владата. Имено само еден ден по објавувањето на историски најлошиот извештај на Европската комисија за Македонија, во кој јасно и недвосмислено е нотирано да се прекине со злоупотребата на европското знаменце, за прв пат во историјата на собранието, закони за задолжување ќе се гледаат во Комисијата за европски прашања, наместо на Комисијата за финансирање и буџет. Ковачевски, Груби и владата го отфрлаат напишаното од Европската комисија и брзаат да се задолжат за да имаат средства за спроведување на матните тендери. Ова невидено поведение и ова е директен доказ дека единствено европско кај власта е желбата за евра. Очигледно во Македонија ја имаме најнеспособната, најнедомаќинската и најкриминалната влада во Европа. Ви благодарам.